Почитувани граѓани, лажните вести остануваат првата и единствена препознатливост на СДС. Лага се нивните ветувања, лага е дека ќе ги подобрат вашите животи, лага е дека воопшто им е грижа што се случува со сите нас, што се случува со Битола, што се случува со Република Македонија. Па така, и вчерашната пресконференција дека општина Битола купила нов автомобил е само обична и голема лага и потврда на нивното политиканство и лицемерие за кон вас. Општина Битола, откако ВМРО-ДПМН е локална власт, а градоначалник Тони Конјановски нема купено ниту еден автомобил и тоа многу, многу лесно може да се провери. Не само да се провери, туку и СДС тоа добро го знае. Така, почитувани граѓани, во недостаток на идеи и предлози, локалната СДС во Битола со лажни вести и измислици се обидува да ја дефокусира јавноста од сите реализирани проекти во 2022 година, од се што е направено сега и е повеќе од колку во нивниот 4-годишен мандат црн за Битола. Вистината е, почитувани граѓани, дека општина Битола во 2016 година во прекуграничната програма помеѓу Македонија и Грција аплицираше со проект во кој беше предвидена и набавка на две возила, односно едно комбе и едно теренско возило. Согласно одобрената апликација, во мандатот на СДС проектот отпочна со реализација, а набавката на возилата ја направи поранешната градоначалничка на СДС Наташа Петровска. СДС треба да одговори зошто учениците се уште немаат учебници, а помина повеќе половина учебна година. Исто така, СДС лаже дека учениците немаат превоз, односно сите ученици во општина Битола имаат обезбеден превоз до училиштата и тој се реализира без проблеми. Крајно време е СДС да престане да шири лажни вести и да почне да се однесува како вистинска опозиција, да почне да представува идеи и проекти, а не само лажни вести.